Криминоген чин и демонстрација на самоволие. Вака ја оценуваат активистите против рудници одлуката на владата да ги спои концесиите на Euromaks за рудникот Иловица. Според објавената пресуда, таквиот предлог е отфрлен од Управниот суд, но сепак владата донела одлука за спојување која пак не се појави во известувањата од одржаната владина седница, туку директно во Службен весник. А самата влада го направи тоа. Тоа самото по себе е криминогено и ќе се подлежи понатаму кон следни судски постапки кои се кривични и кои самата влада нема ингеренции да го направи тоа доколку судот го нема наложено тоа. Прво само по себе е чудна одлуката на Управниот суд, каде што таксативно има пред 5-6 месеци наведено сите можни аргументи зошто да се одземе концесијата, односно зошто да не се даде дозвола на концесионерот да не продолжи со работа и на крајот на краиштата зошто да не се спојат концесиите. Не можете да спојате мртви концесии. Едната концесија од 2012 трае до 2016 и е условот да се раскине концесијата од страна на владата во 2019 е токму тоа, дека ги немаат исполнето сите услови во договорот. Активистите сметаат дека владеачката партија СДСМ е во паника посилниот отпор на граѓаните против последните случувања со рудникот, како и вклучувањето на тетовски еколог во целата приказна. Затоа повикот за референдумска разврска на иднината на рудникот Иловица го сметаат за чиста манипулација. Предходно резултатите од локалните референдуми што се одржаа во неколку општини во југоистокот се прогласија за неуставни според одлука на Уставен суд. Сега мислам дека тоа е некаков потек да се спласне, да се амортизира целата атмосфера што гори, сите што зборуваат за неа. Мислам дека е обид да се спласне членството на Социјалдемократскиот сојуз, да се наведе на друга насока и да не излезе да го даде својот, да го покаже својот револт против оние што поединци што действуваат во владата да се дозволи и сме веќе на чекор од отварање на рудникот. Активистите против рудници организираат голем протест овој викенд во Струмица. Повикуваат на поддршка од граѓаните и блокирање на централната раскрсница во Струмица кај Трговскиот центар Глобал.